17 јуни 2018 година. И ова неделно попладне и приквечер ќе биде нестабилно на повеќе места во Република Македонија, сепак тоа ќе биде поизразено на повисоките рицко-планински места и оние низински места околу планините. Североисточниот дел од Република Македонија, гледаме некаде, значи, во североисточниот дел на Република Македонија, она потемна жолта боја, потоа во крајните источни делови, нешто југоисточните, јужните, западните, југозападните делови на Влешкиот регион, потоа можно и околу Скопскиот регион и во крајните западни и северозападни делови на Република Македонија. Таму се очекува поизразено нестабилно време со засилен ветер, град и пороен дожд, но тоа ќе бидат краткотрајни процеси. На горниот десен агол може да се види дека поизразено нестабилно време ќе има во Бугарија, делови од Србија, источните делови од Република Македонија. Што се однесува до температурите, тие ќе се движат некаде максималните до 30, 31, пик од врвот можно и 32 на југоистокот од Република Македонија. Такво време денес, 17 јуни 2018 година. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.